Auf dem französischen Friedhof gewesen und jetzt waren wir gemeinsam hier auf dem Претходно на француските гробишта, сега сме тука, се наоѓаме на германските воени гробишта. Целта е да се присетиме и да се спомнеме за починатите. Со тоа уште еднаш сакавме да нагласиме дека е возможно да постои мир помеѓу нации кои што претходно војувале меѓу себе. Тоа функционира бидејќи не беа во прв план националните интереси, туку заедничките интереси. Така беше веќе многу години и во иднина ќе продолжиме да го правиме тоа. Би сакале ова да биде пример за мир, создавање на мир во светот, но и во сите региони. Тоа е можно преку европското единство кое што го постигнавме во рамките на Европската Унија. И ЕУ е пример како може конфликтите да се решат на мирољубив начин. И токму поради тоа го поддржуваме патот на Македонија во оваа европска заедница. Il suffit de voir cette tombe et toutes les nationalités qu'elle Доволно е да се види овој гроб и сите националности кои што тука почиваат, за да мислиме на тие што паднале и ги дале своите животи, но и да помислиме на идните генерации. За нас тоа е една заедничка должност да ја изградиме заедно Европа. Нашето мислење на двете земји е заедничко дека оваа Европа треба заедно да ја изградиме. Нашите двајца претседатели вчера беа на Вогезите, на еден ваков сличен планински терен, каде што се воделе страшни борби во периодот од 1914 до 1918 година. Не сме заборавиле дека мирот е едно кревко добро и дека треба да продолжиме да го градиме на целиот европски континент. Сметаме дека Македонија треба да биде еден значаен дел од оваа европска градба, како по својата внатрешна конструкција, така и по надворешната градење на Европа. À l'Europe qui est en train de se faire.